Господине Митевски, Зоран Заев објавува лепени, монтирани, сечени материјали и притоа неовластено емитува такви и прави дело кое што веќе не знам колку пати повторуваме какво е. Ако сам по себе материјалот кој што стои на софтверот во Управата за безбедност и контраразузнавање е нелегален, има ли тогаш смисла овој што го изнел да го обвинувате дека нелегално става во промет нешто што инаку само по себе ни внатре не смее да се наоѓа на легален начин? Тоа е многу смешно во сите пресконференции по повод сите овие 27 или со денешната 28-ма бомба. Невозможно е да се монтираат, значи, гласовните амплитуди, околината каде што е започнат еден разговор, па да се монтира со разговор од друго место, друга локација, со друг соговорник, значи, тоа е просто невозможно да се направи, не ми е јасно како може воопшто да спомнуваат такво оправдување дека овие разговори се монтирани, сечени, лепени, не знам уште што. Тоа е толку смешна таа констатација, нешто слично ко за комбето кое шетало низ центарот на Скопје во одреден временски период и на одреден радиус од 2 километри преслушкувало.